Во дневникот на регионалната телевизија одва ќе гледате. Презентирана е Размус Плюс програмата пред Охријани. Денес е светски ден на штедењето. Одва ги запраша нашите сограѓани дали штедат. Министерството за финансии ќе го представи подготвениот предлог буџет за 2018 година. Министерствата ќе објавуваат документи на своите сајтови. Нови пратеници, нови министри останували владеачкото мнозинство во ист состав. Председател Ѓорги Иванов одржа предавање на Универзитетот Оксфорд. Ова се само дел на станите кои што ги обработувавме. Во дневников обичаено и избор на вестите од светот и спортот започнуваме. Се одржи инфоден за програмата Еразмус Плюс во Охрид. Охријани има можност да се запознаат со програмата на Европската комисија во делот на образованието, обуката и младите. Еразмус Плюс 2014-2020. Има можност да се запознаат со програмата Еразмус Плюс на одржаниот инфоден. Александар Богоевски, програмски офицер од Националната агенција за европски образовни програми и мобилност, истакна дека во Охрид има интерес за програмата, посебно нагласувајќи ја соработката со Факултетот за информатика Свети Апостол Павле. Од 2009 година започнавме со некоја скромна бројка од 5-10 студенти кој што реализира студентски мобилности надвор од Република Македонија. За да академскава 2017-18 имаме повеќе од 500 студенти кои што ќе имаат меѓународна димензија во текот на студиите и кои што ќе имаат можност на пракса. Јас ќе ви кажам, одзивот во Охрид е добар. Имаме, јас како програмски офицер во делот на високото образование, имаме одлична соработка со Универзитетот Апостол Павле. Иако тие немаат некоја голема бројка на запишани студенти, меѓутоа согласно бројот на студенти со кои што студираат на овој универзитет, можам да кажам дека процентуално имаме голема реализација на Универзитетот Апостол Павле. Од година во година ги зголемуваме средствата за универзитет, што е благодет за самите студенти и професори, бидејќи имаат поголема можност за студирање надвор. Градоначалникот на Општина Охрид Јован Стојановски им препорача на младите да ја користат програмата Еразмус Плюс. Без обуки нема напредие во животот, тоа да го сватите, и затоа ви посакувам и денес и во наредните денови кога ќе имате прилика да се одржуваат вакви семинари и вакви обуки со овластените представници, да ги користите до максимум да ги користите средствата кои што ви стојат на располагање и ви се нудат од страна на Европската Унија и на Европските фондови. Стојановски искажа благодарност за организаторите за тоа што ги ставиле во програмата представниците на средните училишта и на Факултетот за туризам и угостителство во Охрид. Инаку програмата Еразмус Плюс ги опаѓа сите образовни циклуси, почнувајќи од предшколска возраст до образованието на возрастни, вклучувајќи ги и делот на младите и спортот, а од 2014 година и сите правни лица може да бидат дел од програмата. Денес е светски ден на штедењето. Одва ги запраша нашите сограѓани дали штедат и зошто сметаат дека е битно да штедиме. А по повод светскиот ден на штедењето, Здружението на банкарство при Стопанската комора на Македонија одржа свечена седница. Дали штедите и зошто сметате дека е битно да се штеди, ги запрашавме нашите сограѓани по повод светскиот ден на штедењето 31 октомври. Одговорите различни. Дел штедат, дел колку што можат, а некои велат воопшто не штедат бидејќи немаат можност со оглед на примањата или пак немаат навика за штедење. Штедам, да. Да се имат за во некој кој ќе дојде криза нешто да. Нема доволно, ама малу барем нешто да остане. Кога да остане тоа поиќе пари, штедиме. Кога да не, ги трошиме. Да имаш на страна секој случај, што знаеш што може да видите. Човек дури е жив. И нормално е тоа, си остави на децата. Што, дали штедиме? Треба да имаме за да штедиме. Штедиме, не знам, штедиме. Јас не умрам обшто. Не штедиме. Бове да се штеди, да се создава, ама треба да си има доволно приходи за да може да се штеди, нали? За жал не умеам да штедам, барам некој прирачник да прочитам кои се насоките како да се заштеди. Па убаво да се штеди, ама ако имаш нормално да си го преживеш животот, да не да штедиш, да не живееш ништо. Тоа не ми се допаѓа таков начин на штеди. Нас не учат да штедиме, ама кога можеме? Да. Прибираме крај со крај така. Во ова кога се сами пензионерите. Кога не мораш да издржуваш, иначе ако издржуваш другот, потешко е.
Нема ништо да штедиме. Толку се примањата. Ако кој како може. Ако имаш примање, ќе штедиш, ако не, не. Нели? Инаку, светскиот ден на штедењето е воведен на 31. октомври 1924 година во текот на првиот меѓународен конгрес на штедилниците во Милано, Италија. На последниот ден од конгресот, професорот Равица го прогласил тој ден за меѓународен ден на штедењето. Здружението на банкарство при Стопанската комора на Македонија одржа свечена седница по повод 31. октомври, светскиот ден на штедењето. Министерството за финансии во четврток организира јавна дебата на која ќе ги представи контурите на предлог буџетот за 2018 година, соопшти министерот за финансии Драган Тевдовски, кој додаде дека предвидениот буџетски дефицит е 2,8% од домашниот бруто производ. За прв пат во досегашната транзицијата до сега, во четврток ќе организираме во Министерството за финансии јавна дебата на која што ќе ги представиме контурите на буџет, на предлог буџетот, значи ќе ги представиме нашите размислувања, тоа ќе биде пред владата да го усвои буџетот. Исто така, баш денес договоривме со коморите, во понеделник да имаме настан каде што ќе ги слушнеме мислењата на коморите за буџетот. Исто така, во четврток ќе поканиме невладени организации, ќе поканиме синдикати, практично да одиме со буџетски дефицит кој што е за нијанса понизок од годинава, практично работната верзија е со буџетски дефицит од 2,8% од БДП. Министерот за информатичко општество и администрација Дамјан Манчевски информираше дека владата на денешната седница ја разгледа и усвои информацијата подготвена од Министерството за информатичко општество и администрација, што се однесува на листа на акти и материјали кои што министерствата согласно законот се обврзани да ги објават на своите веб страни. Станува збор за листа од 21 документ кои што во наредните 15 дена треба да бидат објавени на веб страните на министерствата и останатите органи на државната управа. Станува збор на листа од 21 документ, кој што во наредните 15 дена министерствата ќе мора да ги објават на своите веб страни. Тие документи се: стратешкиот план, буџетот, усвоените извештаи за реализацијата на буџетот, ревизорските извештаи, планот за јавните набавки, правилникот за внатрешната организација, органограмот за внатрешната организација, правилникот за систематизацијата на работните места, списокот на вработените во институцијата со позиција службен мејл и телефон, консолидирани текстови од закони и подзаконски акти во надлежност на соодветното министерство, образци што ги користат граѓаните при доставување на поднесоци до министерствата за остварување на нивните права, а особено образци на барања од граѓаните за издавање на реални акти, тарифници за надоместоци за издавање на реалните акти, листа на информации од јавен карактер, контакт од лице задолжено за информации од јавен карактер, правилник за заштитено внатрешно пријавување, контакт од лице овластено за внатрешно заштитено пријавување, име и презиме на офицерот за заштита на лични податоци, неговата позиција во институцијата, службениот мејл и телефон, контакт телефон и мејл од Министерството за генерални прашања, листа на активни регистри кои што се под ингеренција на соодветното министерство, биографиите од министерот, заменикот министер и државниот секретар, како и најавата за месечни настани или еден вид на онлайн календар. По вториот круг на локалните избори, најмалку 9 пратеници го напуштаат парламентот и применуваат во локалната власт. Промени ќе претрпи владиниот состав по конечната објава на резултатите во владата. Треба да бидат назначени нов министер за здравство, нов министер задолжен за привлекување на странски инвестиции и нов заменик министер за образование. Се менува пратеничкиот состав по одржаните локални избори. Резултатите од вториот круг на локалните избори донесува и нови пресметки за промените во собранието, но и во составот на владата. Ако по првиот изборен круг и поднесените оставки беше познато дека Македонското собрание ќе има 7 нови пратеници, по резултатите од вториот круг на изборите се насетува дека најмалку 9 пратеници ја напуштаат оваа функција и преминуваат во локалната власт.
Петре Шилегов, Стефан Богоев, Курто Дудуш, Максим Димитриевски, Сашко Поцков, Коста Јаневски и Благој Бочварски од пратеничката група на СДСМ стана градоначалници. Па так, нивните места се очекува да ги завземат Татјана Лалчевска, Анета Симевска-Димовска, Лидија Тасевска, Ристе Ташев, Костадин Костадинов, Агим Муртезанов и Костадин Ацевски. Двајца нови пратеници ќе има и во албанскиот блок, на местото на Билал Касами од Беса, кој поднесе оставка заради градоначалничката кандидатура доаѓа Неџбедин Карамани. Оставка поднесе и Бардул Даути од ДПА, кој што беше кандидат за градоначалник на Тетово, па на негово место ќе дојде Мерал Узаири, Ферати или пак и Мералио. Според најавите од кабинетот на спикерот Талал Џафери, на првата седница ќе бидат констатирани оставките на двајца пратеници од албанскиот блок поднесени пред изборите. Ќе биде проследена информацијата за неколкумина пратеници кои што освоија градоначалнички мандати, како и верификација на новите. Промени ќе претрпи владиниот состав. По конечната објава на резултатите, во владата треба да бидат назначени нов министер за здравство, нов министер заложен за привлекување на странски инвестиции и нов заменик министер за образование. Кој ќе добие министерско место во владата и дали ќе остане истиот состав на владеачкото мнозинство станува да видиме особено по изјавите на Алијансата за албанците за непризнавањето на резултатите од изборите. Лидерот на Алијансата за албанците Зијадин Села негира дека ќе го замени својот сопартиец Арбен Таравари на министерското столче во Министерството за здравство. Попишувањето во дел од медиумите дека екс-градоначалникот на Струга е можен кандидат за прв човек во здравството, Села за Макфакс вели дека нема намера да биде министер на ЗАЕФ. Председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов во рамките на работната посета на Обединетото кралство на Велика Британија и Северна Ирска одржа предавање на престижната Оксфордска унија. Основата на помирувањето е почитувањето. Тоа е обврска на вашата генерација бидејќи вие сте генерација што живее глобално. Секој ден сте во контакт со други култури и со други религии, рече председателот Иванов во своето предавање. Говорејќи за предизвиците на современиот свет, председателот Иванов пред студентите на Оксфорд посочи на македонскиот модел на соживот и почитување на различноста. Говорејќи за глобалните предизвици пак со кои се соочува светот, председателот Иванов се осврна на така наречената постсостојба одсликана во постдемократијата, посткапитализмот и постнационалната држава, како и за прашањето на миграциите што го нарече современ номадизам. Во моментов се случува нова голема преселба на народите, посочи македонскиот председател. Низ Македонија помина милион мигранти 2015. И ние колку што можевме им помагавме на тие луѓе. Но кога мигрантскиот бранд почна да го користат терористи, екстремисти, да го користат луѓе кои дојдоа во Европа и ги направиат терористичките акти кои почна од Париз, ние затворивме границата. И кажавме право, на азил имат бегалци, а не економски мигранти. Бегалците се тие што бегаат од своите домови од нашиот регион, речи се 1000 странски борци отидоа во Сирија и во Ирак. 60% од нив се вратија од Европа, околу 6000 странски борци се отидени во Сирија и сега се враќаат. Отишле како екстремисти, се враќаат како терористи. Се виде дека тие не можат да бидат дерадикализирани, туку тие треба да се изолираат, рече председателот Иванов. На 1. ноември 2017 во среда во манастирот Свети Климент и Свети Пантелемон на Плаошник, со почеток во 8 часот и 45 минути, ќе се служи света архиерејска литургија по повод празникот Прохор Пчински и пренос на моштите на Свети Јован Рилски, на која ќе чиноначалствува неговото високо преосвештенство, митрополитот Дебарско-Кичевски и администратор австралиско-сиднејски господинот Тимотеј. На овој ден богослужба ќе има само во манастирот Свети Климент и Свети Пантелемон на Плаошник, едно црквие. Дебарско-Кичевската епархија ги повикува сите свои верници на учествување и заедничко прославување на овие празници. А поради постојање основи на сомнение за сторени казнени дела разбойништво и напад врз службено лице при вршење работи на безбедноста, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против 52-годишниот БД од Прилепското село Ново Лагово.
Тој казнените дела ги сторил на 18 овој месец во 9 часот и 15 минути пред аптека на улицата Маршал Тито во Струга. Тука го забележал вработениот во аптеката и видно агресивно со нож во рацете и со закани по неговиот живот побарал да му даде седативи. Вработениот успеал да се сокрие во аптеката и настанот го пријавил во полициската станица, каде набрзо пристигнале полициски службеници. При нивната интервенција, БД со ножот во рацете пружал активен отпор и проложил со закани кон униформираните полициски службеници. Тој е приведен во полициската станица, каде со него е извршен разговор. Во дневникот на одва следува временската прогноза. Во Македонија денеска преовладуваше сончево и студено време со ниски утренски температури и со слаб до умерен северен ветер. Температурите се движеа од 7 до 14 степени. По планина по високите места и на планините во западните делови се очекува особено силен ветер кој повремено може да надминува брзини и од 90 км на час. Кон крајот на денот и во текот на ноќта повторно ќе има продор на студена воздушна маса од север со засилен северен ветер. Во северните и западните делови ќе има слаби локални врнежи од дожд, на планините од снег, но не се очекува врнежите да бидат обилни. Утре преку денот облачноста ќе се намали. Кон крајот на неделата ќе има и благо затоплување. Почитувани на регионалната телевизија, одва го следевте дневникот. Ви благодариме на вниманието. Пријатно.